додека другите производители декларативно објавуваат датум до кога би се трансформирале во климатски неутрални компании, Hyundai конкретно и прецизно ги представи своите планови. Обврзувајќи се тоа да го стори до 2045 година, стратегијата на корејската компанија е базирана на три основи: чиста мобилност, платформи од наредната генерација и зелена енергија. Голема улога во тоа ќе имаат возилата со нулти емисии, чие учество во продажбата до 2030 година треба да изнесува 30%, а до 2040 – 80%. Почнувајќи од средината на тој период во Европа, нема повеќе да се нудат возила со мотори со внатрешно согорување, туку само електрични со горивни келии. Во водородот се гледа голем потенцијал за иднината и досегашното искуство во 2023 година треба да биде преточено во нов ваков модел. Новите fuel cell системи од третата генерација веќе се изготвени во две изведби со 100 и 200 киловати моќност. Помалиот склоп за 30% има редуцирани димензии, што го олеснува неговото користење во повеќе типови автомобили, додека поголемиот е наменет за комерцијалните возила. Покрај намалувањето на цените на овие системи, се очекува да се зголеми нивната трајност од сегашните 160.000 на половина милион поминати километри. Токму тоа треба да биде клучен фактор за нивно прифаќање како алтернатива на возилата со батерии. При конструирањето е водено сметка и за флексибилноста и модуларноста, што овозможува комбинирање до 10 вакви единици за различни примени. Верувајќи во својата технологија, Hyundai за демонстрација намени и концепт на спортски автомобил со погон на водород. Наречен Vision FK, тој има максимална можност од 680 конски сили и може да забрза до 100 км на час за помалку од 4 секунди. Во неговиот развој има учество и хрватскиот Rimac, а со комбинирање со плагин способностите се очекува да има автономија од повеќе од 600 км. Своја задача во користењето на водородот како гориво доби и Kia, на која и е доверен развојот на возила за воени намени и тешки теренски задачи. Планот предвидува изготвување системи горивни келии и за други примени, како што се теренските генератори за производство на струја. Првите апликации треба да бидат понудени на наменскиот сектор во 2028 година.